prijavljeni su naša strana lično, sa jas, nije imame sve na nagodovanje i se nikoj lično do nas, ni apeli dav mi do sekoja institucija da lično se prijavi, dali od strah, dali не знам што, никој лично и персонално не дојде со документ дека некоја си фирма му побара. Ние, сите ваучери кои се до сега направени во моје време, се предадени и во финансова прилица, и во организиран кримина, и во се. Они ќе одат, сега ова е ново, ќе одат по, можна да случаен избор, до фирмите, а и до спортските субјекти, дали да кажеме клубовите, и да прашаат, од каде ти, зошто имала повисока излезност на некоја сума, тоа што ги наведува, ако, а да кажеме, милион денари ти е ваучерот, ти го реализираш од некоја фирма, ама после реализацијата се гледа дека износ голем, излегла сума, кај што не се плати, не се припреми, не се опремане, се останато кој се е во законот. Така да, тука ќе удираме сега на тоа да, пошто никој не се одважи да го тоа пријави, ќе има, ама не е со тенденција дека сигурно можеш да најдеш, ти можеш да најдеш, може би, али не е одпријавено. Ние само го пријавивме за како истрага, али до кај ќе стигнат, пак не е наша надлежност, ние не сме истражен орган, нели ние се и годишните извештаи кои ги примаме како ги потрошили клубовите, спортските федерации и спортистите ги предававме.